Почитувани граѓани на општина Босилово, во овој момент во општина Босилово се работи на асфалтирање на пет улици, и тоа улица во село Сарај, улица во село Иловица, со средства обезбедени од буџетот на општина Босилово, и улица во Моноспитово, улица во Старо Балдовци и улица во Гечерлија, со средства обезбедени со поддршка на Владата на Република Македонија. Меѓутоа, она што е најважно, покрај овие пет улици на кои што се работи во моментот, важно е да се спомне дека општина Босилово има потпишано договори со фирми изведувачи и во наредниот период ќе бидат асфалтирани уште 13 улици во нашата општина. И тоа, улица во Босилово, од бетонскиот одводен канал до патот со Радово. Потоа улица во Босилово од патот со Радово до Зоки Милев Пилот и трета улица во Босилово од Јоско Лазаров до Шолева Данка. Покрај овие три улици во Босилово ќе се асфалтира и улица во Дрвош, позади училиштето, улица во Петралинци, и тоа улицата од мостот кај црквата до патот, тоест спојот со Старо Балдовци. Улица во Едно Куќево ќе се асфалтира исто така кај Васко Жежов, потоа улица во Робово кај Павле Пандев, улица во Моноспитово почнувајќи од Славе Мишев до Душко Јованов, потоа улица во Моноспитово од Коцев Драги до Велешанов Мојсеј и улица во Моноспитово кон Ване Паунов. Продолжуваме со асфалтирање на улица во село Сеќаник или улицата кај Димо. Понатаму продолжуваме со асфалтирање на улица во Сарај, и тоа улицата кај Каваџик и улицата кај спортското игралиште, тоест фудбалскиот терен во село Сарај. Нашата цел е во наредните две години во општина Босилово да нема ниту една неасфалтирана улица. Секој граѓанин на општина Босилово заслужува да има пристоен пат до својот дом. Затоа ве повикувам на 19 октомври да излезете и да го дадете својот глас за бројот 9, за да ја направиме општина Босилово пристојно место за живеење за секој еден нејзин граѓанин. Твојот човек, твоето место, за твојата иднина.